Ние имаме една јасна цел, а тоа цел е воспоставување на совет кој ќе биде вистински глас и чувар на јавниот интерес на општината. Кочани има потенцијал да биде модерен и организиран град, но тоа бара чесно работење, одговорност и отчетност спрема народот, не спрема своите матрици како што се партиите, и се залагаме за ефективни и рационално трошење на секој денар од општинскиот буџет. Време е во Кочани да дојдат луѓе кои ќе се борат своите дела да ги преточат во проект, во реализација. После трагедијата што ни се случи во Кочани, после трагедијата што ни се случи во Кочани, единствено она што ни е потребно е обединување на целиот народ во Кочани, затоа што само така можеме да го воздигнеме градот од ова што ни се деси. Во Кочани, како еден советник во советот, ќе се заложам за приоритетна комисија која ќе ги таргетира локалните проблеми, која ќе даде поддршка за настраданите во трагедијата и ќе даде поддршка за родителите на починатите деца за барање на правдата. Кочани е заровено 30 години и, значи, ние треба да овозможиме да го тргнеме од тие сите наративи што политичките партии ги имаат вкоренето во самата општина, во сите институции, и само со нашата заложба ќе можеме до тоа да дојде. На овие избори се кандидирам за советник затоа што мислам дека имам потенцијал, доста време посветив на сите тие неправди што ни се десија, и ќе продолжам, без разлика на што, ќе продолжам за секоја неправда да се спротивставувам, а секое добро да го